Почитувани слушатели, како што кажав на почетокот на нашата радиопрограма, денес разговорот ќе водиме со Џим Пандос или Мичо Пандов од селото Комномлади, еден од децата прогонети, протерани од своето родно село, од својата родна грудка, од својата татковина. Џим или Мичо, добар ден. Добар ден. Ицо, фала лепо што ми даат овој начин да може да се преговора и јаска. Сум прегомногу нервозен и да ми извините. Историјата наша е тешка, жална е, мачна е. Спрема нашите информации со што разговаравме ние, вие сте еден од децата протерани од својата родна куќа, од рацете на вашата мајка, ја напуштите Македонија, односно го напуштите селото Комномлади во 1948 година. Првен кажете ни нешто за вашето детство. Кога сте родени, како поминавте, како живеевте во селото, околу тие работи? Јас сум роден 1939 година. Написан сум за роден во 1914 година. И таа е друга историја. Нито еден од нашето село нема роден ден правен. Ни ги змена, шо направије, не знам. За детските години, за во селото, може да ви кажа, беше многу радосни беме. Премногу радосни. Сиромаси беме цели, а радост имаме. Играме како дечки, све беше добро. Дур што почна бојте. Јас се роди во бој, 39-та година, со албанскиот бој. После дојдоа германците, после дојде партизанството и така бел ден не видоме. Како беше на школото? Одевте на школо таму? Почнав јас да ода на школо, да. Една или две години, така нешто. Учевме грчки. По наши не смееше да се говори ниво школјето, да, ни дома, а по никакво начин надур. Нашиот народ, како може некој да му преговори на една баба што не знае по-грцки? Како ќе му преговориш? Како ќе му преговориш на магарето по-грцки? Треба да му преговориш. Како го научиш по-грцки? И така, многу народ страдаше од таа работа, гредеја, не слушаа. Ако фатваа некој, го скинуа од бој. Од твојата фамилија имаше и во бојот и порано, од уште од времето на Илинденското востание и Турското востание, турската власт, кога беше? Во татко ми се викаше на име Коле Пандов. Тој го презвее името на преддедо ми Коле Пандов, кој беше во заедно со војводата Митре Влао, после он се одели од Митре Влао и си направи негова чета и продолжи да се бие против турците. Тоа беше пред восстанието на 1903 година. И таа историјата во нашата фамилија и за тоа нашата фамилија беше многу, многу како да ти кажа, потурната од грците, од цели, речиме. Како беше состојбата во селото за време на граѓанската војна? Татко ти, каде беше во тоа време? Татко ми во граѓанската војна ојде партизан, како и другите два братја, негови братја. Тој отиде партизан, оти сакаа да го земе, аскерот сакаше да го земи војната, фашистите, и тој рече, аскер ќе ода да се бие против братјата, и ојде партизан, и за жалост,
заедно со стрикови, со тепаја, во Грамос. 48-9 година. На планината Грамос? Грамос, да. Кажи ми како беше во селото кога беа бомбардирањата на Грамос и на Вичо, како вас ве собраја од селото и како заминавте од Кономлади? Како стара то, како што ни рекоа овот и секоја фамилија требаше да пушти некое дете, а мајките и требаше да подпише оти го пушва неговото дете. Од нашата фамилија, јас и брат ми, поголемиот брат Сотир Пандов, не звее, а малиот брат беше 18 месеци, тој остана заедно со мајка ми. Истовремено татко ми беше партизан тогаја. И помна убаво мајка ни даде едни вълнени чорапи и една фанела, и рече кој ќе најте татко ти по пато да му и дајте. Како знаеше мајка ми оти? Да ми извините. Како знаеше мајка ми оти, ќе најме ние во Габреш со четата тамо, не знам. А го најдоме, позаминаме ние од селото, го најдоме во Габреш и тамо тој не зграби. Тешко е да и кажам ми. И ми рече, деке ви видам назад. И така стана. Еден офицерин, грк, му рече, ајде Пандо, тргај ти. И тој му се заврти, татко, со пушка да ќе го тепаш во лијаска, деците не ке се и вида назва, а ти куче ќе ме забраниш. И татко го изгубиме. Тешко е да и говориме. Како се одделивте? Се одделиме со плакове, како ќе се одделиш со мајка, со татко, како ќе се одделиш со години и никогаш назад. За жалост, јас кај татко ми не го пометвам. Кога се видовте тогаш, не се сеќаваш? Се сеќавам, ја. Многу тешко ми е. Многу тешко ми е да говора, ама е. Се сеќавам, бебе ние тогава во колите не клаваја, со колите од таму не зарекоа до Преспа. Со какви коли? Дрвени? Со дрвени коли, да. Да, со дрвени коли не клаваа, помалите дечки и клаваа на колите, другите оде по пеш. Да, да, значи, поголемите дечки бе до 14-15 години, не појке. Поголемите од 15-16 угари, појкето оде партизани. Како го знаевте пато до Љубојно и како ги носевте децата, како одевте? Кој ве носеше вас? Тебе, ти беше 8 години дете, кој те носеше тебе? Јас бе со брат ми заедно и со брачет ми, господо прости, и други и деци. Секоја мајка што имаме, поголеми чупи бе тие, имаше, ги велеме мајки. И секоја мајка имаше 15-20 деци како група и си носеше таја. Имаме мали дечки чупина, тие и носеме во кошој. Во кошој за слама и сено? Во кошој, во мали кошој за слама, Жените беше и праве во селата, во кошојте. И од врби, од ошто било. Они ги носеме малите, но ти не може да баре, ти имаше и 3 годишни малки. И од овој доме дур до Преспа, кашто реку Соколјто, таму сете преку планинито, појкато време беше денјата се криеме, ношјата бараме. Од кого се криевте? А, шо ме фати. Од бомбардира фашистите, оропланите. И на вас децата бомбардираја? Шо пати шо? Ти се на... Ти знаеш, да кажеме правината, тие
Не знае дали се партизани или се дали течки от аэропланите горе. Не знае тие. И бомбардира кои дяполи групи. Разбираш? Да, да. И за тоа се криеме денята и нощ, во паприте се криеме и нощята бараме. Со... Имаше луѓе шо знае патищата преку горите и тие ни не носеја. Разбираш? Ој дом е во Любовно. Првото село беше во Любовно во Македонија. От тамо сетне не за некоја во Битола. От Битола сетне во Скопје. В Скопје го земе возо за во Мађарска. Добро, пред да кажи ми што јадевте од Кономлади до Любовно, што јадевте? Суф леп. Шо ќе јадиш? Суф леп кој имаше некоја торба. Там заставаме по некое село, дја одеме. Знаеш, луѓето даваја. Суф леп, шо ќе јадиш? Шо друго ќе јадиш? Суф леп и вода. Сирење. Ама како сирење? Дја да увидиш сирењето. Само суф леп имаше тоа. Суф леп имаме, тој јаше. Сакам да ми кажеш, дали имавте чевли, опинци на вас, дали носевте нешто? Чевли, цели со пинци бебе. Со гумени? Пинци направени по дома. Од бовената, од што било. Ајде. Пинци направени домашни. Не. Цели со пинци беме. И многу беме боси. Имаше што нема... Немаме чели. Кај јаска босо иде. Ви трнје не ви се качае во нозете? Кој пометва и то знаеш тие годините. Дечки ние беме трдјани бе. Кај сега на тукашните аборигени нозите. Размерваш? Јаки ни бере. Колку дена патувавте од Кономлади до Любовно? Да ми извиниш, не знам. Доста вечери, знам но доста вечери бе, не, тие години како ќе пометвам. Дали паметваш како се разделите од мајка ти? Главната таја и болна беше. И не можеше, и не пулеше добро, не зграби. Шо ти кажа? Многу тешко, многу тешко. Каде бевте собрани во селото, каде ве собраја? Во селото имаме гумно, како гумно, пред црквата, тамо се собраме цели. Во црквата, пред црквата е, и оттамо сетне трнаме по нози дур во Габреш. За да одиш во Габреш, ќе поминиш по здивишча и после стигаш во Габреш. Оттамо сетне завртиме на лево, угар за во Преспа. Стигнавте постем во Любовно, од Любовно во Битола, понатаму во Унгарија. Заминавте. Во Унгарија заминавме, стигнавме во Унгарија, не пречека од Црвен Крест луѓе, не кладува во една голема касарна, значи војнички дом шо беше, и тамо цели заедно беме, многу дечки. И... Памтиш некој од децата, од другарите? Цели ги помнаја с другарите, како не? Оти цело време беме заедно. Јас сум заедно бе со брачет ми Марко Пандов, со други Трајче Сариов, Таки Петрески тука е во Лајло живи, Цило Томев тука е во Норскот живи, со брат ми бе заедно. Но цели ги пометвам за дечките тоа. Тоа време цело све пометвам. Сите сте од истото село? Сите од истото село. Беме многу дечки од истото село. Не пометвам колку беме на број, а беме премногу. Ја кажи ни сега како поминавте, како беше во касарната, што ве учеа? Во касарната, ако стигнаме, тамо само не...
Първи първи не слекува дип голи и не лукнаха да не баня. И конекладува в едни бани, отдолу бе баните подзема така, ние от дека како по-големите деци и къде има слушнато, шо му праве германците на евреите и почнаме цели да бегаме. То стана чудо. Не може да не собере цели дечки почнаме да бегаме, не маме дия да ойме от цела касарна беше сутело изоторена. И то го пометвам премногу добро. И после не смирие, разбираш? Да. И не облекува во други плачки, цели тие нашите плачки ни извее, и не облекува во други плачки. И зажалваш яска таму, имаше топове еще, имаше гюлина, шо немаше, најду нещо яска, и си игрев, и експлодира, и си изгуби три пасти от левата ръка. Сега немаш на раката три пръсти? Немам три пръсти, немам на левата ръка. Како дете тогаш играше? Како дете, тогава стигнаме. Тогава, първата неделя. Избегахме от бомбардиране, от бой и лошото го найду тамо. Що да правим? И како беше послем тамо животот? Како ве гледаја? Како растевте? Зборувавте на унгарски, македонски, грчки? Како се дружевте? Кој бевте во групите? Да ви кажа, првите месеци беме цели дечки заедно, после не отделиле во многу домови, дечки домови. Оти не може да не држе цели заедно. Оти имаше од други села, не само од нашето село, од цели села шо беше, шо бее. И јас отидов со брат ми и со брачет ми, не држеје фамилијата, а држеје заедно. Фами, дечки шо бее, братја, сестри, брачети и држеје заедно. Отидов во Матја Штлактања, од Матја Штлактања, после се кажуваше Иска Сенгир, од Иска Сенгир отидов во Хъгис, от Хъгис отидов во Фехирвар Чурго, от Фехирвар Чурго отидов во Балатон Алмади, от Балатон Алмади во Балатон Кенеше, цели ови бие дечки домови. Јазици не учее, четири јазици, не учее по-руски, по-гърцки, по-македонски и унгарски. Македонски учеме литература, граматика и песни. А зошто грчки учевте? Грчки исто учеме литература и граматика и тие руче. Грчки не... Сега, ова не знам каква историја да ти ја кажа. Конституцијата на комунистичката партија му беше, ако добиеме ние бојо, граѓански бој, тогава на Македонија ќе му дајме, на македонците ќе му дајме автономија. А ако македонците саке да остане со Грција, пана за како со цели човечки правини и македонски правини, тогава треба вие вели да знаете по грчки. От еден ден ќе се вратите назад и треба да знаете да говорите грчки. Тоа му беше неговата програма. Тие беа лаги. Лаги. Тие беа лаги, оти тие нема комунистичката партија немаше никаква мисла за да ни даде нас автономија на македонците. Тие пуле како и како да особере македонскиот народ, да изобере македонските деца и да не уништоже од таму, од Македонија. Ама то не добие. Дали ве учеа за Маркос и Захаријадис? За Маркос и Захаријадис ние ги имаме како Господи. А тие бе шпиони. Тие бе кладени за да не уништоже нас. Кашо кога се врати Маркос во Афина, 35.000 души го пречекаа тамо и тој рече, јаска ги изчисти славјаните од Грција. Теа тоа куче. Тој рече дека не го добивме бојо, ама ја добивме Македонија.
Така некако... Така може некако, ама и, да. И рече, и то го рече. Јас ја изчисти Грција од македонците, од славјаните. Така шо велиш. И после... Каже ми како држевте врска со мајка ти, со татко ти? На 49-та година, или 48-та беше сега, 49-та кеда беше, на посредно 48-та мајка ми ми пушти едно писмо и ни каза, ни написа оти татко, се отепа во грамос. Жално писмо, по-грцки главната сакаше да ѝ пиши буквите, а македонски зборојте. Оти не знаеше кирилица, и таа имаше од едно на малу сколје. Значи буквите беа грчки, ама зборојте македонски? Да, да. Цели години кореспонденција шо име јас со мајка ми, буквите беа грцки, за фојте македонски. И јас ка таму имаме програма, има оти секој месец по едно писмо пишеме за на родителите. И тие кои пушва, не знам зашто на пати ги отрваа писмата и ни оддаваа писмата од Орени. Да видат што пишува. Ма шо ти имаше ти од таму, не знам зашто. Така беше и шо велиш... Кажи ми, до кога остана во Унгарија и послем како дојде до во Австралија? Јас го свршив основното сколје во Мађарска, во Унгарија, 8 години. После беше да ода на гимназија. Истовремено почна 1956 година беше... Унгарската револуција и тога сме бебе принудени да избегаме од Унгарија. Брат ми избега ојде во Австрија и јас за стрикови на татко брат, тој беше партизан, од Полонја дојде во Унгарија и од после тој пушчи деци да ме земе мене од дома и отидовме во Ческа, во Чехословакија. Тамо во Унгарија бев 8,5 години, во Ческа 2,5 години. За Австралија дојдов на 1959 година. Вујко, на мајка брат, тој беше тука од 24-та година еште. И тој и ми направи книгите да дојда во Австралија и мене и брат ми. После, јас, после 5 години, кога дојде во Австралија, си одреку мајка ми и малјо брат. После 17,5 години. Како ти се викаа браќата и мајка ти? Мајка ми се викаше Коца Джиова, татко ми се викаше Коле Пандов, брат ми големио е Сотир Пандов, а малио е Васил Пандов. Добро, Мичо, благодарам многу за овие зборови кои ги кажа, ова наша историја. Многу луѓе ќе го слушнат ова интервју, кое е многу жално, затоа што сите сакаме како децата да играат со играчки, да имаат убав живот, а не да бидат протерани, избркани по планињето, со трнје, па и носени во кошници и кошој. Спалај ти премногу и то шо ми даде по енглиски чејнс да си израда и јас да си и кажа мојата историја. Мичо, твојата историја е и наша историја. Многу ти благодариме и до слушање. Океј, пријатно. Пријатно.